Добар ден, драги дечиња. Јас сум учителка Бети од градинката 8 март. Денес ќе ви раскажам една приказна со наслов Шарената пеперотка. Може да започнеме. Во семејството на пеперутките се роди една необична пеперотка. Пеперотка со безбојни крилца. Незините родители тажно зборува. Оф, оф, кутрата наша малечка. А останатите пеперутки ја обиколија својата нова пријателка и не можеа да ѝ се изначудат на незиниот необичен изглед. Но некој тогаш се досети и рече, може би боледува од некоја страшна болест, па затоа никој не сакаше да другарува со неа. Малата пеперутка со безбојни крилца долго време тагуваше. Но цвекињата беа незините единствени пријатели. Таа си леташе од цвет на цвет и долго време бараше начин и совет како да ги обуи своите крилца. По некое време се појави Темјанушката. И рече, не тагувај, драга пријателке, јас ќе ти дадам од мојата убава виолетова боја, но тоа нема да ти биде доволно за твоите широки крилца. Кога слушна, веднаш по неа се јави и мајската црвена ружа. Еве, и јас ќе ти дадам од мојата црвена боја. А сакаш и жолта боја, еве имам и јас, се јави и лалето во жолта боја. Цвекињата во разни бои ги шараа крилцата на пеперутката. И сега таа стана голема шарена пеперутка, обоена во црвена, жолта, виолетова и ред други бои. Сите пеперутки сега и се восхитуваа на незината убавина, не знаејки дека е токму таа пеперутка со безбојни крилца. Цвекињата радосно ја дочекаа пеперутката, нудејки и ги своите сладки сокови. Може би, дечиња, и вие ја видовте ли некаде како леташе шарената пеперутка оваа пролет? Да, браво! Дали, дечиња, ви се допадна приказната? Браво! Ајде сега да повториме. Да видиме кој цвекиња и во каква боја ја направија пеперутката да биде шарена. Ве слушам! Така, браво! Тоа беше Темјанушката со незината виолетова боја. Потоа, кој е друго цвеќе? Браво! Така е! Ружата со незината црвена боја. И уште едното цвеќе? Браво! Лалето со неговата прекрасна жолта боја. Браво, дечиња! Сега задача ќе ви дадам дома да нацртате ваква пеперутка, но внимавајте! Ова е тажна и осамена пеперутка. Но ваша задача ќе биде вие да ја направите да биде весела и шарена пеперутка. Со тоа што ќе ја обоите незините крилца во боите што ги нудеа цвекињата. Сега ќе ви дадам и подвижна игра со тоа што ќе вежбате дома со вашите братчиња и сестрички. Ке леткате како што летаат пеперутките со расширени раце, како на оваа слика што е представено и на другата слика до неа. Но, по оваа вежба ви давам дома да се забавувате и ви предлагам да ја слушнете песничката Пеперутка од Поточиња 2016 година. Толку од мене, довидување, се гледаме повторно!